за, може би, проблема број 1 во Македонија. А тоа е огромното иселување на младите од нашата држава. Статистиките говорат дека на оваа тема мора да се дискутира сериозно, мора нешто да превземаме. Повеќе од половината млади велат дека сакаат или планираат да заминат од државата. Уште пред 20 години еден познат европски политичар рекол вака, за да ти кажам каква е државата, ми требаат две бројки. Колку луѓе сакаат да влезат и колку луѓе сакаат да заминат. За Македонија тие две бројки се стравични. Никој не сака да се врати, а многу сакаат да заминат. И тоа покажува дека работите ни се тргнати по надолна линија по сите прашања. Политика, економија, социјала, се што им е битно на граѓаните. Затоа час поскоро ни требаат политики кои на младите ќе им понудат шанса да останат тука, да создадат своје семејство, ама и да го прехранат тоа семејство. И ние и овде ќе ги исполнеме мерките кои што неколку пати ги повторуваме. А тоа е воведување на Европската гаранција за млади и воведување на серија на мерки со кои бројот на млади кои што ќе добијат квалитетна работа, а не минимална плата од 8000 денари, ќе се зголеми. Само така младите ќе останат тука.